Под слоганот „Сиромаштијата има женско лице“, на 8 март ќе се одржи шестиот марш за женските права, организиран од Платформата за родова еднаквост, а маршот ќе започне во 12 часот пред Влада на Македонија. Заеднички ќе упатиме порака дека и покрај тоа што жените се еднаква половина од населението во државата, сѐ уште не уживаат еднакви права во речиси ниту еден аспект од нивните животи, на работа или дома, во политиката и социјалниот живот. Маршираме бидејќи државата во која жените не се вклучени како еднакви е држава во која нема напредок. Општеството во кое жените се сиромашни и лишени од своите права е општество кое е сиромашно, порачуваат од платформата. Преку маршот, клучните институции ќе бидат потсетени дека отсуството на политики, стратешки документи и механизми кои го поддржуваат унапредувањето на родовата еднаквост и правата на жените, значи дека институциите дозволуваат системска дискриминација и насилство. Женската сиромаштија демнее во сите аспекти во општествениот живот, а особено изразена поради пандемијата со ковид-19, што доведе до голем број на отпуштања во индустриите како што е и текстилната, каде најголем дел од вработените се жени, но ковид мерките и механизмите за економско јакнење на жените отсуствуваат.